Освоил учет на купот на Македонија, екипата на Македонија Ѓорче Петров. Денес ги започнува подготовките за новата сезона. Праволигашот од Ѓорче, главната фаза од подготовките пред настапот во конференцијската лига на УЕФА, ја отработи во Словенија, каде ќе се одиграат и 4 пријателски надпревари. Подготовките во Словенија ќе траат од 20 јуни до 1 јули, а притоа во овој период Македонија Ѓорче Петров ќе се тестира на 4 контролки. Првиот противник ќе биде екипата на железничар од Босна и Херцеговина на 23 јуни, а три дена подоцна следува тест со целија од Словенија. На третиот меч противник ќе биде Радомлија од исто така екипа од Словенија за 29 јуни, додека пак на 1 јули лововите ќе се тестираат со српскиот клуб Чукарички. Македонија Ѓорче Петров и одбрани куп титулата и со тоа обезбеди квалификација во конференцијската лига на УЕФА и ќе биде меѓу неносителите, а риволот ќе го дознае на ждрепката на 20